Престанува пратеничката функција на Петар Атанасов од СДСМ, ќе биде нов заменик министер за образование и наука. Собранието денеска констатира дека на пратеникот од СДСМ му престанува мандатот, откако Атанасов на 23 овој месец поднел оставка за да биде именуван за заменик министер за образование. Согласно член 57 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, пратеникот може да ја образложи оставката на седницата на Собранието. Известен сум дека пратеникот Петар Атанасов нема да ја образложи оставката на седницата на Собранието. Констатирам дека согласно член 152 став 1 алинеја 1 од Изборниот законик на пратеникот Петар Атанасов му престанува мандатот пратеник во Собранието на Република Македонија. Бидејќи пратеникот Петар Атанасов беше избран од листа на кандидати, потребно е Државната изборна комисија да го извести Собранието за кандидатот од оваа листа на кој треба да му се верифицира мандатот за пратеник согласно член 153 од Изборниот законик. На местото на Петар Атанасов доаѓа Снежана Калевска Ванчева, која е следна на листата на кандидати за пратеници на СДСМ во изборната единица 1, но се очекува официјален допис од Државната изборна комисија. Инаку, со реконструкцијата на владата пред неколку месеци беше опфатено и Министерството за образование. И тогашниот заменик министер Арбер Адеми ја замени Рената Десковска на министерската позиција. Петар Атанасов не можеше да биде предложен за заменик министер за образование, затоа што немаше формирано нов состав на Државната изборна комисија и не можеше да биде изгласан на седницата за реконструкција на владата заедно со новите министри и заменици министри која се одржа на 1 јуни.